Добре дојдовте во Лондон, Хотел Лондон. Јас сум Стефче Дечев, менеджер на овој хотел. Секогаш одбирам да го сакам она што го работам или да работам нешто што нуди голем момент на флексибилност, да е поврзано со многу луѓе, значи многу луѓе, и да ми дава можност да испијам 4 пати кафе на ден, што се вели, притоа среќавајќи луѓе со кои што може да размениме идеи и да изградиме можност за бизнис, заедничка соработка и создавање на нови погледи и можности за успех обостран. 15 години лично имав проблем голем со акните на моето лице и барав едноставно лек за сето тоа. Моја пријателка, позната новинарка, ме покани на средба или презентација на органска козметика. Купив производи кои што видов дека за неколку дена ми помогна, купив производи кои што ги понудив на мојата сестра, бидејќи медицинско лице, и за кратко време увидовме дека тие производи дадоа фасцинантен резултат кај повеќето луѓе. Имавме луѓе кои што имаа проблем со коленото, со грбот, женски проблеми, едноставно кожни проблеми, и проблеми со вени отечени, со испукани капилари, низа палети кои што за кратко време на луѓето понудија ефект на нешто што им помогна, и кај нас предизвика насмевка на лицето кога знаете дека некои сте му помогнале. Во сето тоа видовме можност дека ширењето на информацијата за користење на производи кои што се на органска база, производи кои што се со стари рецепти од Тибет, од Алтај, од еколошки средини, даваат резултат и нудат можност за заработувачка, кај нас роди желба да создадеме бизнис, мрежа на луѓе кои што сакаат истото да го работат. Познат светски бизнисмен ке каже дека доколку не сте во маркетинг бизнисот или во интернет бизнисот, дека в сушност и немате бизнис. Затоа, оно што ке ве повикам е да го лайкнете или поддржите ова мој видео, да се регистрирате и да не побарате за контакт информации околу бизнис можноста и заеднички да изградиме мрежа на успешни луѓе, луѓе кои што ке направиме и другите да бидат среќни, а притоа заеднички ке заработиме. И затоа велиме, лесно е да си среќен кога имаш добро здравје, кога си обкружен со прекрасни луѓе и кога сето тоа ти дава можност за плюс заработувачка.